За или против, добро вечер, почитувани, добре дојдовте во уште едно најново издание на политичкиот магазин, веќе претпознатлив за телевизија Алфа. Вечерва со мене Елена Марковска-Цветановски, на моје огромно задоволство. Нашиот вечерашен гостин, почитуваниот бизнисмен, поранешен градоначалник на град Скопје, Трифун Костовски. Не се гледаме за прв пат во ова студио, меѓутоа сме прв пат вака во еден формат на интервју, но и во еден формат кога на политичката сцена на вистина е бурно, можам така да се изразам. Насловот на вечерашната емисија го поставив како какофонија на политичката сцена, додека тешки криминали и пазар за уставни измени не се случуваат буквално пред очи. Нема да се навредите ако кажам дека имате доволно години и искуство за да дадете една да ја анализираме политичката слика во Македонија во изминатиот период, но и она што се случува на бизнес сцената. На вашата интернет страница имате официјална интернет страница која што ја отворив пред емисијата да прочитам што се содржи на незе, така е. Велите, значи во очи ми падна дека пишува вака: вие сте родител, бизнисмен, филантроп, алтруист, ктитор пред се човек. Трифун Костовски како политичар најмногу го опишува мотото: за мене единствена партија е Македонија. Ова е некако една голема порака која што сакам да ми објасните баш поради оваа порака што сте објавили и напишале, во каква Македонија Костовски живееме денеска. Значи, имаме водење на политика на социјални мрежи, не се случуваат уставни измени, или треба да се случат измени на кривични закони, протести на улици, случај онкологија, протести на пензионери, закана за штрајкови во судска администрација, низа скандали изминатиот период. Во каква Македонија живееме? Добро вечер, Елена. Најнапред благодарам до телевизија Алфа што ме покани да бидам денес гостин со вас, да малце дискутираме на темите кои се навистина многу актуелни, жешки и барат решение. И секако да изразам желба дека сакам да бидам со вас и со вас секој пат со мојот народ, да ги споделам моите ставови, моите погледи за нештата кои што навистина го обликуваат нашето секојдневие, нашиот живот. Нема Македонија да немате вие на дневна база по еден скандал кој што ја замајува јавноста. Не го решава проблемот во јавноста, туку напротив, купува време да се опстои понатака ден-два повеќе во власт, или пак те што се во опозиција па да мирно се спијат во фотелите на опозицијата. Сакам да кажам, Македонија минува многу тешко и мрачно време, во кој што многу работи се случуваат далеко од очите на јавноста, далеко од очите на поединецот, бидејќи кај мене и во самата моја невладина организација и мојот портал Човекот пред се, единката, тоа е столбот на едно општество. Што треба за да би имаме силно општество? Силни единки, со силно образование, здравствен систем и секако искуство и знаење кој ќе го примени во натамошниот живот и развој и перцепција на собственото семејство, на своите најблиски, својата околие, својата држава. Тоа е принципот на кој што мораме да ги градиме нашите постулати какво општество сакаме. За жал, многу работи се изместија од оној вистински колосек за вредносни системи во нашето секојдневие живење. Еве го спомнавте онкологија. Не е само онкологија проблемот, не е проблемот во тој бел мантил, дал ние ќе го најдеме и не. Дајте да бараме генезата, зошто до тој степен е дојдено. Зошто? Бидејќи објективно недостатокот веќе говориме за здравството. Онкологијата само е еден сегмент од она што се случува во севкупното здравство во Република Македонија. Недостаток на квалитетни лекови, на количински лекови кои ги задоволуваат потребите на пациентите, и тоа доведува до можност за лукративни интереси на одредени структури кои се занимаваат со таа работа. Зошто тоа да го дозволиме? Прашувам зошто? Ради тоа што денеска од Албанија, Македонија има 4 пати помал буџет за здравство
Па тоа ќе го плаќаме ние. Тоа го плаќаме и купуваме на дневна база афери. Сега ќе го судиме овој, утре што знам доктор Јовев од кардиологија ќе го, бидејќи он што знам со сестрата се замерил и така. Не може така. Се гради систем на базе, на силни, јасни нацрти, на јасни планови кои треба да бидат имплементирани во нашето секојдневие. Ке стигнеме и до случајот онкологија, ке мораме да ги спомнеме и протестите и народот на улица, Апсолутно. но за тоа потоа ајде да одиме според она што е најактуелно, ако може така да се каже денеска, затоа што забележав кога најавивте дека ќе гостувате на социјалните мрежи, чинам на Facebook, беше дека ќе гостувате вечерва морам да кажам. Во за или против на телевизија Алфа, па им посочивте и на граѓаните да постават некое прашање, ако сакате, нели, за да им го одговорите, па таму точно се споменуваше постојано што мислите за Груевски, што мислите за Мицкоски, што мислите за последнава ситуација околу препукувањата нивни на Facebook и на социјалните мрежи. Меѓусебното пресметување преку социјалните мрежи за тоа дали измените на кривичниот законник се донесоа за, меѓу другото Груевски да се одоброволи преку своето влијание во партијата да издействува поддршка за уставните измени. Ова некако нели е веста која што ја тресе јавноста. Дали Груевски бил водил со Ковачевски да ја подели ВМРО од ДПМН, ваква теза објави односно обвинување сегашниот лидер Христијан Мицкоски и ги интересира гледачите кој е вашиот став во однос на ставот јас го креирам на база сето она што денеска го читам како и вие од социјалните мрежи. Немам директна комуникација ниту со Мицкоски, ниту со Груевски. Немам ниту со Ковачевски, ниту со Груби. Едноставно јас сум нормален граѓанин како и вие прошем. И објективно некои нешта ги собираме како информации и носиме некои заклучоци. Добро, меѓутоа политиката не е толку наивна, нели? Најнапред ја би рекол, и двојцата се лидери, бивши лидери на најголемата македонска партија, ВМРО ДПМН. Не доликува меѓу себе да се препукуваат на социјалните мрежи. Не чини ништо еден ден да се седне да се разговара на сосема еден пријателски начин како бивши колеги. Тоа само сакам да го кажам. Со тоа ќе испратат порака до целата, до сите и членови на ВМРО, па и до граѓански свет, дека постои веќе еден цивилизиран начин на комуникација. Не мора они да се согласуваат. Меѓутоа, нема потреба од меѓусебно напаѓање на социјалните мрежи. Тоа е ниско за мене и јас тоа никој пат не би го дозволил. Никој пат не би го дозволил. Затоа сега го споменавте кривичниот закон. Тука се сомнителни многу нешта. Најнапред, тој закон го помина на Собраниска комисија без ниеден амандман да биде испорачан, па да кажеме, не само од ВМРО, туку и од левица. Молча. Помина со европско знаменце. Со европско знаменце. Сега видите вака. 19 членови кои што биле присутни не гласале. Бев љубопитен, сакав да видам кои се тие на кои партии припаѓаат. И што приметив? Дека Пасиев не гласал. Дека Павле Трајанов не гласал, дека 5 членови на ВМРО ДПМН не гласале. И дека останатите 10 на 11 пратеници биле од Алтернатива, Алијанса, од БЕСА и така натака. Дали е тоа решение за тие пратеници, велиме народни пратеници, не го чувствуваат поривот на народот, дека народот пара ред и правда. За жал, овдека неправдата добива законски рамки да таа биде устоличена. Што е пораката? Не сметате дека е злоупотребено европското знаменце во овој случај? Злоупотребено и затоа мислам дека тука не можам да бидам сигурен дали постои некој дел. Дефинитивно некои актуелни случаи ќе биде стајани во фиок. Меѓутоа, што е пораката со овој закон? Дека се озаконува нетранспарентно и криминално водење со буџетот на Република Македонија, не само сега, и во иднина. Буквално ова е, како да ви кажам, сада само да му понудил на ВМРО ДПМН кафе со локум. Еве ви, и вие кој ќе дојдете утре, и вие правете го истото. Не може бе така. Елена, мора тука да се стави крај на тоа. Не може ВМРО ДПМН да испадне декларативно дека е против тој закон, меѓутоа да не поведе ниту во Собраниската комисија, ниту пак амандман да постави во поглед да го стопира тој закон.
Тој закон е Објаснувањето на ВМРО од ДПМН беше вакво, затоа што имав пратеник баш тој ден, гостин беше во за или против и кажа дека вечерта на брзина била закажана комисијата. Не биле ни свесни што се подготвува на таа комисија, сега парафразирам, нели не ме фаќате буквално за збор. Не биле ни свесни што точно ќе се случува и толку на брзина е поминато, а во однос на собраниската сала и таму гласањето на законот велат дека секако дека имало кворум, дали тие присуствувале или не, затоа што секако дека граѓаните ќе реагирале. Ако не биле во салата, па добро, зашто не сте таму? Вие сте избраници на народот. Вие кажувам тезата, не дека сакам да оправдам некој далеко. Не, види вака, дефинитивно тој закон толку брзо се донесе, толку далеко од очите на јавноста, да едноставно сите реакции сега кои што доаѓаат се буквално без ефект. Мене ме чуди што меѓународната заедница молчи. ЕУ ГИР кажа, ова што се случува е сомнително. Даде сомнеш во изготвувањето на тој закон. Америчката амбасада, кој што е нависина наш стратешки партнер, вели дека законот, правните служби на амбасадата го проучуваат. Ви се молам. Мои пријатели треба веднаш да ми укажат ако нешто не е вред. Говориме за Македонија која држава која што денеска сите не посочуваат како најкриминогена и најкоруптивна држава од европскиот свет. Сакаме од тој товар да се ослободиме, треба и нашите партнери да не помогнат. Објективно влијанието на ЕУ и на САД во денешната македонска политика е многу силно и сметаме дека апсолутно тука треба да заземат многу силен и јасен став. Не може тука да ви кажам, Америчката амбасада, проектот Бехтел Енк, да го турка, да го поддржува, а да го држи далеко договорот од очите на јавноста, кој ние го плаќаме, јавноста го плаќа тој договор. Капитал е најголем договор во Македонија. Ние го плаќаме. Нека господјата амбасадор ми каже дали во Америка она би поддржала најкапитален проект на Соединените американски држави кој ќе биде држан далеко од јавноста на очите, од очите на јавноста за тој проект. Не може тоа. Такви работи дефинитивно и нашите пријатели малце создаваат клима за креирање на еден криминоген начин на гледање на нештата. Сега, ако можам да го протолкувам она што досега го кажавте, вие сметате или не дека ќе се случат уставните измени затоа што измените на кривичниот законник беа една каписла за тоа да се случи? Тоа се вели дека тоа е некој трговски дали однос, некој однос да, дека има веќе договорено некои партиите. пратеници од ВМРО од ДПМН кои што се пак како што сега сакаат да кажат публиски до Никола Груевски, па тие ќе гласаат за уставните измени и ќе се оствари ова што денеска се споделува. Дека отварањето на уставот нема да се случи. Лично сум убеден дека овој пат Мицковски пратениците кои се денеска во собранието апсолутно ќе се држат до дадениот збор пред јавноста. Тоа е збор кој што ние сите македонци веруваме во нив. Дека буквално сега столбот во кој што ние треба се одбраниме од овој нихилистички однос на нашите соседи, буквално е ВМРО ДПМН. Господине Костовски, зошто сте против уставни измени, а поправете ме ако грешам, бевте поддржувач на промената на уставното име на државата. Зошто сега сте против уставните измени? Елена, ја и тоа неколку пати го објаснував. И минатиот пат кога бевте во оваа емисија го споминавте, меѓутоа сакам... Ја ќе кажам дека договорот, Преспанскиот договор, немавме можност многу повеќе да се запознаеме. Добро. И морам да признам дека бе под влијание некои мои западни пријатели кои што ме уверуваа. Ова да го направите, ќе влезете во семејството, утре ќе си го промените името, ќе се вратите назад како Република Македонија. Тоа не е проблем, бидејќи се отварат вратите. Испадна дека во тој договор, што денес е потпишан во Преспа, ние, македонската јавност, многу нешто не знае и денеска ни се случуваат бумеранг во нашите учебници што нашите деца учат. Тоа е сето напишано токму во тој договор, посебно по предметот историја и географија. Затоа велам, јас денеска да ме прашате, човек сум кој што умее да сгреши. Не сум ја безгрешен. Меѓутоа умеам да се ја видам грешката и да кажам, да, сгрешив тука. Бидејќи едно подклекнување
носи друго уште поголемо потклетнување кој што денеска го користат бугарите. Али тоа денеска јас сум, ако мене ме прашате, буквално за стопирање на двата договора. Бидејќи Пресманскиот договор од грчка страна не е прогласен, не е поминат низ сите структури таму, додека ние овдека максимално целиот наш и така напатен народ, сиромав народ, го тераме сега да менува документи во кои што ако не ги промени ќе плаќа казни. Тоа е срамота, да ви кажам. Затоа тој аспект сметам дека ние македонците мораме да кажеме еднаш не за многу нешта што се случуваат најнапред во нашава земја. Тоа е мој личен печаток, дека ние македонците го изгубивме авторитетот што го имавме меѓу останатите етнички заедници во Македонија, поради нашиот не доквакан однос, поради нашето незнаење што точно сакаме. Лукративниот интерес надвладеа врз сето она што е свето наше македонско. Дали е тоа резултат на знаење или незнаење, не знам да ви кажам. Меѓутоа, моето искуство вели дека некој пат мора да се каже стоп. Ова е првиот момент кога ние ќе се исправиме и пред светската јавност, и ЕУ, и САД, дека не дозволуваме веќе понатака со нас да се играте. Станавме аршемонијада. Уставот ни го направа ко буквар. Отвараат, затвараат, кој како ќе стигне, ќе и може. Мораме ние да си го вратиме македонците дигнитетот во нашава држава. Во спротивно, црно ни се пишува. Ми се наметнува сега прашањето од ова што ве слушам што говорите. Сакам да прокоментираме нешто околу Али Ахмети и Дуи. Тоа е веќе 21 година како е на власт. Може и повеќе. Што мислите, зошто баш во овој период кога се случуваат сите овие работи, Али Ахмети, кој што не сме го виделе на екраните, ниту во собранието, ниту никаде, ниту да застане пред медиумите и да даде изјаве, иако имало многу зашто, единствено Чиром последно се појави кога беше онаа огромна трагедија, модуларната болница во Тетово. Од тогаш буквално и не сме го виделе за да каже некој став пред медиумите, а сега одеднаш за само 2 или 3 дена има 2 интервјуа. Али Ахмети се најде... Дали ова нешто ви кажува? Ве прашувам затоа што вие сте искусен политичар и бизнисмен во оваа држава. Али Ахмети е исто многу долго на политичката сцена и држи сериозни бизниси во државата. Убеден сум дека неговиот внук со 24 години веќе е косопственик на Соравија, дека неговиот син е добар бизнисмен. Ја не можам да сватам на кои бизниси се базираат нивните деца и се развиваат во Република Македонија, бидејќи објективно поле за чесен бизнис во Македонија, сен со политичка позадина, не постои. Али Ахмети има прилика да читам неговата биографија пред некој ден и објективно од неговата нарана младост тој е бунтовник кој што исклучиво работи за автохтоноста на Косово. Сите негови најголеми потези што ги прави за слободна Косово. Али Ахмети се појави на политичката сцена во 2001 година во Македонија, кога тога станува на тогашната нивни генерал, командант. И Али Ахмети денеска поголем македонец од мене. Дали тоа нешто ви значи? А зошто го видите ова дека е поголем македонец од вас? Па тој повеќе сака Македонија. Па неговиот внук во едно интервју спомена, да не беше Али Ахмети, Македонија немаше да обстои. Тоа е понижување за мене. Македонија треба да обстои. Да обстои ради етничките заедници, ама најпоќе ради нас македонците. Тоа морам да го врежеме во нашите глави, во нашата свест. Ако сакаме да обстоиме, во спротивно ќе бидеме предмет на асимилација како народ и нација. За Али Ахмети морам да кажам дека он е искусен политичар, умее да ги постави своите и за тоа што го изјави, дали е наивно или не, дека имал тајни средби со Заев и со Груевски, дека договарали измени на
кривичниот законник, па денеска стигнал дуи дека он не мислел за тоа, дека не зборувале на таа тема, туку Видите, за вака, мислам, Бржинскиот објективно договор. живееме во секојдневие во кој што шпекулации на секој план идат. Дефинитивно сум убеден дека имал некои тајни средби. Дали конкретно со Груевски или со некои други врвни политичари, не знам, меѓутоа, апсолутно мислам да не потпаѓаме под такви дневни, да не кажам, притисоци. Добро во ред, Груевски, меѓутоа, знаете по како мене, толку време не е појавен на медиумската сцена и одеднаш има 2 интервјуа, Али Ахмети, во Елена, кој што кажува сериозни работи, од кои што па потоа повлекува многу реакции. Видите, плашате го него, ја не можам да ви кажам, верувај ми. Јас само ќе кажам, Груевски, за мене ја кога би бил на негово место, ја би се вратил во Македонија. Колку и да ме черечат, ова е моја Македонија, доколку ја сака. Колку и да грешил. И знае да се извини и нека се понесе одговорност. А вака од страна, во кој што подпалува, малце оганче додава на многу работи, не е фер према сопствениот народ. Не е фер. Ако сака да се врати, нека повели. Меѓутоа, ќе треба да се даде отчет за тоа што бил, како бил. За мене, кога би јас тоа би бил, ја би се вратил веднаш. Ме интересира ваш коментар во комуникација сте со ајде кремот во држава вако, можам така да се изразам. Лоша комуникација. Да. Не ме сакаат, Елена. Многу сум своеглав, барем тие така мислат. Или слободумен. Дали во оваа расправа што ја гледаме вчера и денеска меѓу Груевски и Мицковски се добива благ впечаток дека СДСМ се става на страна на Груевски, или така ми се чини, ова го прашува Софија Куновска. Значи, она е поранешен, мислам, член на СДСМ, не знам сега во кое својство е во партијата и дали е во таа партија. Мислам, тоа се Меѓутоа, она скопско крило кое што за кое што знаеме сите и владе во СДСМ, кога некако СДСМ ќе го мисли доброто на ВМРО, да помене, ви се молам, сем диде да го раствори. Од кога ВМРО ќе го мисли доброто на СДСМ, сем диде да го нападне и да го раствори. Мислам, виде, да бидеме реални. Куновска е моја советничка, беше кој бев градоначелник во Скопје. Ја почитувам, она е уметник, она е глумец. Меѓутоа, Куновска не е блиска до силните врвови во партијата на која припаѓа. Таму се водат некои посебни политики во кои што и многумина кои што се дел од таа партија денеска не знаат што токму се случува. Говорам за СДСМ, за ВМРО. А тогаш ќе стигнеме до тоа дека и таму има струи, структури, некои кои што... Како да нема? Па видете вака. Едните и како ги носат клучните одлуки, а другите немаат ни поим за тоа. Елена, она што се случуваше во првите години кога дојде Мицковски за председател, бидејќи објективно се уште не беше онака доловен како натрешен кадар ВМРО-вски, он му требаше време да се докаже пред клиентелата дека навистина гај десно ориентирани и национални интереси кон македонскиот народ. Ковачевски исто така наметнато страна, уште полоша, да не кажам, перцепција. Има внатре во партијата на СДСМ, има многу поискосни, поквалитетни кадри кои што, за жал, не може да дојдат. Ако во првиот случај Мицко, барем така јавноста говори, го намести Грујо да биде, Ковачевски го донесе Заев. Сакам да кажам, ние не живееме во партиски систем, во кој што навистина самата партија ќе ги бира своите лидери, туку тој што заминува ќе го именува својот наследник. Е така, демократија не се гради. Ковачевски е премиер на оваа држава без да биде изгласан од народот. Народот него не знае. Тој да испадне на избори, не знам дал денеска после се тоа што го прави, дал воопшто ќе добие некој глас. Али тоа е веќе негов проблем. Споменавме за Бехтел и Енка, меѓутоа минимално, но сакам да го однесам разговорот во некоја друга сфера, затоа што не се само автопатите, туку милиарда за автопати до сега, милиарди за хидроцентрали во последната година од мандатот, значи веќе се нели и да не се согласат на предвремени избори како што бара ВМРО од ДПМН, тие се на последна година од мандатот, власта еден по еден склучува договори за мега проекти кои кријат многу контраверси. Без доволно отчет пред јавноста се става параф на договорот со Бехтел и Енка и изградбата на ХЕЦ Чебрен која го добива грчка компанија. Дали ова се потези
според вас во ред? Ми кажавте дека не е во ред затоа што не се отчетни, меѓутоа дали ова е во ред да се прави на една година пред крај на мандатот, затоа што после тоа, нели, следната власт кога ќе го вземе приматот да владае со оваа држава, ќе ги наследи сите овие Елена, ние бевме сведоци со заминувањето. сериозни суми пред нив. Со заминувањето А во на таа други... една година, извинете да се надополнам, нели на договорите се склучуваат анекси, па сомнителни тендери и така натаму, па има сомнеж за Сакам да кажам, богатење. со заминувањето на Груевски, патот Кичево-Охрид, кој што беше отпочна да се работи, се уште се работи. Тоа е еден отпор кој што секоја нова власт го прави кон партијата која што била на власт, не само ради себе, туку и да го оцрни и тој што бил предного на власт, дека тој не вреди. Капитални инвестиции не може да се прават и да се носат без консензус на сите политички субјекти во Република Македонија. Тука и опозиција и власт мора да седнат да се договорат што е приоритет и како понатака заеднички било кој да биде на власт треба да ги турка тие проекти. Секој проект доколку се заврши порано е поевтин и поприступачен за популацијата која што живее. Проект кој се одолговлекува со години, и со децени, тој проект носи само беди. Секој проект кој што е отпочнат, а не завршен, само ја покажува цената на чинење, кој што дефинитивно пак ние тоа го плаќаме граѓаните на Република Македонија. Ние го плаќаме, друг нема да ни го плати. Не сакам да коленичам пред странски богати држави, да барам помош, да барам поддршка финансиска. Неќу, ми имам достоинство. Јас барам, лично говорам во моје име. Меѓутоа, дајте да порастеме малце. Ако сакаме да правиме држава, мора Македонија сака да влезе во НАТО, вред. Сака во Европска унија. Што е тоа што Македонија ќе го испорача на ЕУ? Бидејќи говориме партнерски однос. Тие што ќе дадат, ние што ќе дадеме. Што имаме ние во Македонија? Криминал, корупција, администрација неефикасна. Што нудиме на Европа? Затоа нема да не сакаат. Ние мораме внатре самите да се комплетно спремиме дека сакаме да испливаме на едно крајбрежје кој што ќе знае, значи некоја лука, некоја место кај што можеме понатака да положиме. Воспротивно, многу не е лошо. Многу не е лоша состојбата. Пред да одиме со реклами, само сакам да споменам нешто што го работевме во вестите на телевизија Алфа, имено Евровија, веќе е позната. Да. Фирмата не треба да кажувам која е, меѓутоа е финансиер на политичката партија ДУИ, продолжува да добива државни пари, повеќе од 1 милион евра за регулирање се одвоени за, односно реконструкција на некој канал или не знам што во Арачиново, тоа е последниот тендер добиен, да. А само во 2023 имаат околу 6 милиони евра. Покрај опремувањето на спортската сала Борис Трајковски, која ќе чини околу 1,8 милиони евра, името на Евровија се појавува и во изградбата на коридорите 8 и 10, нешто зашто и вие и целата јавност бара да види нели што се одржи во договорите, па никако да стигнеме до нив, па ева вака ќе се информираме. Се појавува и како победник на тендери за испорака на капсули за кафемати, клупи за паркови, храна за болници и ред други градежни одигла до авиони испорачува се. Ете така, Трифун Костовски е познат бизнисмен во Македонија. Ме интересира дали добар бизнис партнер е ДУИ. Ова е политички бизнис. Ова нема ништо врска со вистински бизнис. Ова нема ништо заедничко со бизнисот. Денеска во бизнисот секоја инвестиција треба да биде вратена. Не може таа фирма да финансира една партија, а за во контра услуга да не добие па нешто. Тогаш имаме ли воопшто бизнис ние во Македонија, господине Костовски, затоа што се влече на тендери на државна сметка? Пред малце сметка. кажав, зашто Европа не сака? За каков бизнис ние говориме? Што Македонија денеска нуди? Па земјоделското земјиште ни стои празно. Не се работи. Сточарството ни е преполовено. Немаме производ кој што можеме да го пласираме. Немаме ниту луѓе да работат. И бараме да не примат, бидејќи овој начин на бизнис се практикува во Македонија. Тоа е срам. Тоа е срам за сите нас. Јас сум стопанственик. Мене ми е срам да кажам дека сум стопанственик. Стопанственик во оваа земја. Јас сум никнал во оваа земја, сум растел на други услови, по други услови и сум се образувал и сум станал, сум печелил надвор.
сум дошол во Македонија и мојата Македонија за жал е така. Ме черечи, кохиени, едноставно, ама се уште сум жив. Додека сум жив, ќе ме черечат. Ако си заминам, тогаш на здравие неки. За она што го споменавте во однос на Европската унија и дали не сакаат или не, последните информации се односно изјави на видни политичари од таму се дека да не сакаат во Европската унија, но сепак има некои нови услови кои што се поставени и од таму, затоа потоа ќе разговараме веднаш по рекламите. Почитувани, останете тука, со разговорот се враќаме за кратко. Добре дојдовте назад. Продолжуваме со разговорот во за или против Трифун Кустовски вечерва мој гостин, бизнисмен, поранешен градоначалник, господине Кустовски. Да заклучиме тоа што досега го зборувавме е дека ова што се случи меѓу Никола Груевски и Христијан Мицкоски нема да доведе според вас до промена на уставот, односно верувате дека ВМРО ДПМН сепак нема да изгласа уставни измени? ДПМН нема да остапе тука. Така е, заклучивме дека криминалот и корупцијата цветаат во државата, споменавме за Евровија, не споменавме дека по братот, синот, внуците, сватовите на Али Ахмети, мислам сега и сватовите, нели тоа го кажавме, зетот и неговата фамилија дека вртат милионски бизниси. Најнов случај е со неговата фирма, зборувам на зетот на Али Ахмети, кој што само во првата година, односно ланската, 2022, има обрт во неговата фирма од 12 милиони евра и профит од цели 2,5 милиони евра. Според вечниот лидер на ДУИ, тука нема ништо спорно и за сите овие скандали, кога новинарите го прашуваа во интервјуто, тој повторно игра на таа карта, односно обвинува за нацизам, до кога во Македонија ќе се игра на етничка карта без да видиме никаква одговорност. За жал, играњето на етничка карта кај нас е секојдневие. Посебно од албанската страна. Секој пат кога нешто ќе се впери прстот во нив, секој пат они се повикуваат на етничкиот кодекс кој што треба да владе во Македонија. Ја не знам дека Али Ахмети, кој по вокација филозоф, завршил во Приштина, толку има предиспозиции тој и неговото семејство да се бават со бизнис, па да уште како млади деца да станат толку силни бизнисмени што прават милионски цифри со милионски добивки, верувајте ми. Јас цел живот сум во бизнисот. Преку ноќ стопанственик или бизнисмен не се станува. Ова е политички бизнис. Ова нема ништо врска со пазарниот бизнис кој што денеска владее во светот, во современиот и нормален свет. Ако така приложиме, лошо ни се пишува. Не може голобрадо момче, внук Али Ахмети, 24 годишно дете, да биде собственик на Соравија. Тој имал идеја како да направи бизнисмен. Не може и тој собственик на Соравија, господин Соравија, кој што многу моќен човек во Австрија, да прифаќа такви игри и ниски игри во кои што нам не резили овдека. Не може, ама може, господине Костовски. Тоа покажува една димензија која што може би мене ми е страна и не разбирам дека материјалното надвладува над се. Во мојот случај, кој сум јас го прашај, материјалното само е потреба. Не може никој пат материјалното да надвладае над мене и над моите човечки пољуби. Плејада големи политичари изминатиот период, европски политичари зборувам, ја посетија Македонија, меѓународната заедница некако ни стана секојдневие во државава пред да се случат некои клучни работи. Ме интересира која е улогата и учеството на европските челници во креирањето на македонската политика. Велите заедно, претходно во разговорот, тоа го кажавте дека заедно реагираат и притискаат, меѓутоа за друго премолчуваат. Лично сум убеден дека европската заедница во моментов ниту има или унија, ниту има желба, ниту пак има можност за нивно проширување. Бидејќи таа внатре самата со себе се соочува со низа проблеми, најнапред поради војната која се води денеска во Украина и да видиме најасно дека економијата во Европската унија не цвета. Прв пат во историјата во последните 20 години германската економија за први квартал бележи пад. А германската економија е буквално машината која го влече секупниот економски развој на Унијата. Затоа мислам, последиците може да бидат стравотни, односно потешки. Во случајов јас имам се уште некои комуникации со Полска.
Полска се уште не е во еврозоната, они имаат кај ни владе злотата. Меѓутоа 30% има пад за последниве години, половина на злотата од она што беше претходно и денес. Иако економијата на Полска е се уште силна и јака. Сакам да кажам, војната што денеска се води во Европа е зло кој што час поскоро треба да се затвори. Начинот како тоа ќе се среди во моментов не сум ниту информиран, ниту пак имам информации како тоа да се среди, али дека мора да се среди, мора. На НАТО алијансата и треба силна Европска унија и на американците. Не може со разболена, со ранета Европска унија, не може да се гради систем кој што покушаваме да го имплементираме во нашата секојдневија. Затоа, несомнено, многу изјави кои што доаѓаат од различните избори, во самата европско семејство, говори дека се неопходни фундаментални промени во самата Унија. А да нас да ви кажам, ќе ни фрлат една коска во случајов, еве имате малце, еве еден грант ќе ви дадеме или ова ќе ви дадеме, имајте таму, глодете нешто. Пробава во јавноста некоја информација да седнете на масата, така, ама да не носите одлуки. Да не имаше намера ЕУ да не инкорпорира, како што ги вклучи земјите, Литва, Лотва, Естонија, Полска, Чешка, Словачка, Унгарија, Мажарска, односно Унгарија, реков, Румунија, Бугарија. И нас ќе не кооптираше. Што представуваме ние Западен Балкан денеска? Популација од 10 милиони луѓе, тоа е мало пиво за Европската унија да не инкорпорира. Меѓутоа, едноставно, се уште не се дотигна до тој степен, или пак чувствувам некоја потреба да кажам дека сака да не доедуцират. Меѓутоа, начинот на кој што прават едукација не е коректна према нас. Имаме ние во Македонија стамени паметни луѓе кои што знаеме што е унијата, што е демократијата, што е развојот. Меѓутоа, не може вака да не понижуваат. Не може првиот човек на амбасадите овдека да биде главен кој што ќе ти каже како и што треба да се однесуваш. По сите хиерархии, амбасадите во било која земја се на 15-16 скалило по влијание. Кај нас, за жал, во Македонија, амбасадите се број 1 во поглед креирањето на јавното мнение и генерално на политиката на владата. Бидејќи имаме уште некои 10 минути до крај, че нам е помалку, ме интересира ваше размислување околу протестите кои што изминатиот период се случуваат. Денеска ги видовме пензионерите пред владата. Верувам дека затоа што нема човек во Македонија кој што нема грч во стомакот после она што го слушна за онкологија и сето тоа што се случувало таму. Имаме народ на улица во ЕТИ за тој случај, меѓутоа не во толкова бројка, можеби во колкава што се очекуваше, затоа што ќе ми кажете вие или не, треба ли да добијат политичка поддршка тие протести или не, некој да го поведе овој народ. Апсолутно. Ме интересира вашиот став околу протестите што се случуваат. Неопходно се добија на сите овие протести. Меѓутоа не само да се даде поддршката, туку да дадат и начин како ќе го решат тој проблем. Истовремено. Бидејќи мене не ми треба да даде политичка поддршка колку да донесе членство да бидат помасовни. Битно е што порака ќе се прати. Сакам влада, една влада во кој што уште пред да дое ќе ми напише кој е генералниот нацрт на план и на што ќе се работи, како ќе се работи. И сакам да видам со кој луѓе ќе биде. Бидејќи објективно чувството дека во македонските, па и во сите политички партии недостасуваат искусни и квалитетни кадри е евидентно. А тоа искуство може многу да значи за нашава држава и за едината. Без искусни луѓе, без луѓе со знаење и лојални кон својата татковина, ние не можеме да градиме држава. Затоа, меѓународната заедница апсолутно треба да се преиспита и нашиве влади треба да се преиспитат во каков статус и во кој сегмент ќе ги користиме. Апсолутно секоја нивно добронамерна намера е окей. Меѓутоа не може за некои работи да молчат, а за некои работи кои што се далеку од очите на јавноста да ги поддржуваат. Не личи тоа на сериозни држави кои што денеска тие амбасадори ги поддржувате пензионерите? Сметате дека ова е начин да си бараат повисоки пензии? Вака, како можете вие на пензионер кој што честно работел, дали 18, 20 или 40 години, заслужил да добие некоја пензија која што ќе треба да има овозможи еден нормален живот? Вие на него да штедите. Па како ќе можам тоа да го разберам кога господинот Буер Османи инвестира за 2 дена опсе состанок, ви се молам, 1.800.000. Велиме, првиот договор, колку ќе има анекси не знаеме и колку тоа ќе чини.
А за пензионерите нема пари во буџетот. Ви се молам. Како тоа да нема? Па човекот ми е мене најбитен. И тој пензионер е, и тој ране фамилија, и тој има деца, има обврски, и тој го краси нашето општество. И да не заборавиме дека во овие кризни периоди во однос на економијата и безпарица и инфлација, функционерите си ги покачија платите за 78% и сега пензионерите бараат Срамота е и тоа, тие да ви кажам, покачување, срамота така. и одговорот на многу клучни фигури у држава. Па ние, знаете, судот нас не ги додали. Биди човек и кажи, тоа покачување иде. Ајде сите ние од партијава, што сме од таа партија, сите тие покачувања ќе идат на фонд за, да не кажам, за деца со потреби, посебни потреби, дали за здравство, дали за лекови. Има денеска општество наше толку болно, толку недостасуваат нешта кои што со тие пари ќе се дадеше еден мал стимул и ќе се пратеше порака дека тие навистина политичари мислат добро за државата. Вака да ви кажам, тоа е срам. Платите ги зедоа, монсаците, никој не враќа платата, никој не употреба за некоја добронамерна цел. Напротив, тоа е доказ дека живееме во општество со искривени морални вредности кои нажалост ги имплементираат луѓе кои што не го поседуваат тој кодекс, човечки кодекс. На крајот на оваа емисија сакам да ве прашам за една оценка од 1 до 5. Со која оценка ќе ја дадете на актуелната градоначалничка Даниела Арсовска? Како го води град Скопје? Како Трифун Костовски го гледа град Скопје? Вие сте стар скопјанец. Како си го гледате градот во кој што сте роден? Видите вака, локалната власт, бидејќи имав таа можност да бидам градоначалник, се стои од 3 сегменти. Тој е градоначалник, Совет на град Скопје и сите јавни предпријатија кои што го обликуваат работењето на градот. Синергија меѓу сите тие 3 субјекти мора да постои. За жал, чувството дека нема комуникација меѓу советниците и градоначалникот, чувството дека се случуваат многу работи во јавните предпријатија е присутно и тоа одава една несигурност дека навистина не функционира сето тоа добро. Не функционираат многу причини да се разбереме, можеби нема доволно средства, финансиски средства. Меѓутоа, проектите релативно долго се изведуваат и долго се работат. Условно кажано кај Репрек што беше овдека кај Зајшев Рид, патот веќе 2 години се прави една голема крстосница. Меѓутоа 2 години капитална инвестиција се прави во кој што цело време беше растол. Не може видете вака едно што сум научил во животот. Секоја инвестиција пред да почнеш, спреми се комплетно и да завршиш во накраток рок. Секој ден проложување градот го чини. Овдека кај нас веќе тоа има енормни заложувања и енормни обврски. Тоа не сме да се случи. Второ да ви кажам, ја можам да кажам за себе. Прашате луѓе кои што ме познаваат во времето мое, кој јас бев градоначалник, дали во јавните предпријатија, дали во собранието на град Скопје, па и меѓу советниците, дали некој пат јас сум створил некој анимозитет или однос на нетрпеливост. Имало и такви моменти, меѓутоа секој пат постоела можноста да се седне на кафе, да се среди тој проблем. Ние сите, односно градоначалникот, советниците, исклучиво се во служба на граѓаните на град Скопје. Не може еден советник денес, како што ми каже, дека скоро 2000 евра надокнада која што требала да добие од градот, не му е стопирана, бидејќи така сакал градоначалникот. Не е тоа вред. Бара соработка од советот. Мора да го почитува и неговата потреба, неговиот труд. Бидејќи градоначалникот си земал плата. Меѓутоа, дали тоа вред да советниците не добиваат? Тоа не е вред. Меѓутоа, да не навлекувам. Јас само ќе кажам, градоначалник бев и јас сум горд. Мене денеска највисоките синдикалци кои што работеа во војаните предпријатија, денеска ми минуваат со зборот татко. Тоа е татко. Тоа се заслужува. Мораме да се одјавуваме. За крај само едно прашање на кое што очекувам краток одговор. Дали Трифун Костовски има амбиции да стане председател на оваа држава? Следната година имаме председателски избори. Се шушка нешто по чаршијата, дали е тоа така или не? Ке ми кажете вие за крај?
Елена, јас во изминатите неколку циклуси председателски цел време сум кандидат. Меѓутоа, објективно не сум изгледа погоден за политичките партии, бидејќи сум слободумен. Немам намера да самиот се кандидирам, доколку не застане за мене некој силен политички субјект. Објективно, без никаква трошка совест, ќе кажам, јас денеска повеќе и требам на Македонија, него Македонија мене. Јас и требам на мојата татковина. Ако некој тоа го согледа вред, ако не, мојот живот продолжува ваков, како лојален граѓанин на мојата Република Македонија. Значи, јас сум кандидат, меѓутоа не по секоја цена. Доколку има правила на игра, дека ќе градиме држава. Во други случаи нема. За математики и подмаса договори, да не кажам, или изборни договори, не сум за таа игра. Јас сум чист играч. Ви благодарам за вечерашното гостување во телевизија Алфа, господине Костовски. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието. Останете и натаму на оваа фреквенција. Од мене пријатно и се најдобро.